Значи, ученици, денеска ке испрашуваме за полугодишните оценки, како што се договоривме, од сиот изминат материјал. Има ли доброволец или јас да кажам? Јас, сакам. Панче, а што ти е тебе? Па веројатно многу го боли забот на ставничке. Сигурно го боли, па гледайте колку му потекол образот, па да ти е грев да го гледаш на ставничке. Панче, што ти ајде стани? Па не може да стане на ставничке, па види. Ништо не му беше туку така одеднаш на ставничке. Стани, Панче, кога вело. Ама не може ни на нози да се држи. Толку многу одеднаш што му одзема силата му ги пресече нозите на ставничке така. Утро, дете, колка оток. Многу лошо изгледа. Па јас не сум видела ваков случај. Да, како оревче е потечено и зацрвенето е местото. Да. Панче, сврти се вака кон светлината да можам подобро да... Панче, не можам да ме боли, само боли. Леле, го боли и тоа изгледа, многу го боли. Ма чудо невидено, одеднаш на ставнички ништо не му беше на одморот. Да, даде, си игравме клиенка, миженка и така одеднаш. Панче, ти да не си се удрил во нешто, па не сакаш да ни кажеш, а? А, не верувам, нека се удрил, не верувам. Тој нека ни каже. Не можам да зборувам. Како не можеш да зборуваш? Видете како фото на станиќе. Панче, ти сигурно си се удрил во нешто и сега не сакаш да ни кажеш. Така ли е? Дај да видам. Сини да купе. Не можам. Па, ајде, Панче, не да цималкаш толку, па каков јунак си. Може би на вистина не може да зина на ставничке? Па, леле, вако фото, па јас... Може ли тишина да биде малку? Гледете си ја сите својата работа. Панче, зини да видам или сакаш да викам лекар? Не морам, а не морам. Панче, па зар ти? Топче! Во устата има топче! Па како не измами вака, бе, Панче, па не... Панче! Ученици! Нашиот пимпонгар Панче се јавува да одговара за оценка доброволно. Па Панче, повели! Пей или рецитирај, како што сакаш. Нека пее, нека пее! Сладко што е, а сонот малечко мое. На светот најсладко што е, а сонот малечко мое. Сонот разни сказни плете, сон и пете. Amen.